Ја отворам првата седница на Комисијата за уставни прашања. На седницата се присутни мнозинството членови на комисијата, односно се присутни 17 членови со право на глас и се присутни во салата. На седницата присуствува претставникот на владата, односно премиерот на државата. За седницата го предлагам следниот дневен ред. Прва и единствена точка, предлог за пристапување кон измена на Уставот на Република Северна Македонија. Пред да преминеме на гласање, уште еднашка ќе повторувам, поради стенограмите, бидејќи не може да се евидентираат присуството на пратениците, за да можат службите да констатираат присутни пратеници во салата и со право на глас. Талат Џафери, Даниела Стојановска Пановска, Ненад Коциќ, Мартин Костовски, Емилија Рамбабова, Илија Николовски, Даниела Марковска, Марија Ангелова, Антонио Милошовски, Гордана Силјановска Давкова, Дафина Стојановска, Иван Стоилковиќ, Феснике Бектеши Шакири, Ремзи Мехмети, Никола Мицевски, Александар Николовски и Владо Мисајловски. Кој е за предложениот дневен ред, молам да крене рака. Службите да избројат гласови. За гласа 10 пратеници. Кој е против? Против се седум пратеници. Дали има воздржани? Нема воздржани. Констатирам дека предложениот дневен ред е усвоен со седум гласа за, седум против и ниту еден воздржан од 17 пратеници. 10 за, седум против и ниту еден воздржан. Воздржани нема.